Тоа што ние сега го правиме е разговор со кинеските фабрики, директно да, овој, склучиме договор да обезбедиме количина од 200.000 дози. Ние сме во завршната фаза од преговорите и практично во месец февруари првата количина на вакцини која што ќе пристигне во нашата земја ќе бидат кинеските вакцини. Во текот на вчерашниот ден, владата на затворена седница го усвои договорот за набавка на вакцините од Кина. Се задолжи Министерството за здравство и ние ќе го потпишеме во понеделник, после што се надевам дека за најкраток можен временски рок тие ќе стигнат во нашата земја. Ќе земе неколку дена целата таа организација, дозволете у следните неколку денови, кога точно ќе знаеме кога ќе пристигнат вакцините, да ве известам, за да нема сега шпекулација поради тоа што неколку дена може да има разлика. Она кое што го очекуваме од делот на кинеските вакцини 15 и 16, секако денеска очекувам да се случи плаќањето од страна на нашата земја. Кинеските вакцини ги очекуваме до крајот на овој месец, тоа се околу 200.000 вакцини. До крајот на февруари треба да ги очекуваме кинеските вакцини. Помина некој во четврток, петок, кинеска нова година. Во делот на кинеските вакцини постои интензивна комуникација, уште една размена на писма, вклучува Министерството за надворешни работи, исто така, така да очекувам дека за кратко време навистина ќе го добиеме и дефинитивниот датум во кој што ќе стигнат и оваа количина на вакцини. Можно да се пролонгира за период од неколку денови. Не очекувам да биде навистина некое големо одложување. Денеска јас очекувам некој позитивен сигнал, односно информација токму од Кина, која што треба да ја добиеме или преку нашето МНР или преку Министерство за здравство, за веднаш да ја продолжиме таа постапка која што е отпочната. Знаете дека имаме и втора постапка за Кина, отпочната, таа е на самиот почеток.